уште една дебата која ја спроведуваме во рамките на караванот на слободата. Караванот на слободата се разбира вклучува и низа други содржини, дебатите се замислени како место кое околу кое се собираат уметници и интелектуалци кои ќе разговараат за слободата. Слободата се разбира во овој контекст не подразбира само она што може да го подразберат правниците, туку една поширока смислена слобода сватена по поширока смисла на зборот. Денешната подтема би рекол е токму одговорноста, улогата, што можат да направат уметниците и интелектуалците во едно општество, особено во општество како што е македонското, растргнато од политички кризи, растргнато од кусок на демократија и кусок од институции кои вистински ја вршат својата работа. Денеска ќе дебатираат Арбен Бени Шакири од Нонстоп како уметник, како представник на естрадата, понатаму Игор Смилев кој е представник на граѓанското општество, и Убавка Јаневска, новинарка и представничка на граѓанското општество. Тие ќе зборуваат секој од својата аспект за тоа каква е улогата и што можат тие да направат како уметници, како интелектуалци, како активисти во ова општество денеска. Кои се останатите градови во кои патува ваквиот караван? Навистина имаме возбудлива и напорна агенда. Понатаму наредниот град во кој ќе одиме е Струмица, каде што ќе имаме голем мултимедијален настан на 11 август, потоа следува Тетово со 20 на 26 август. Понатаму следуваат градовите Штип, Тетово, Куманово и се разбира на крајот одиме со програма и во Скопје на самиот крај од септември и на 1 октомври, тогаш завршува караванот на слободата, меѓутоа акцијата ќе почне. Се разбира освен овие градови кои ви ги споменав, ќе бидат вклучени во нашата рута уште 27 општини. Беа замислени 27 да самиот почеток со се овие градови, меѓутоа секој ден додаваме уште по некоја општина, бидејќи граѓанки и граѓани од целата земја ни се јавуваат и не прашуваат дали ќе дојдеме и таму со некоја содржина. Овие помали настани не се помалку значени според нас, бидејќи и таму ќе разговараме со граѓанките и граѓаните, ќе ги презентираме програмата, ќе зборуваме за слободата и се разбира, ќе делуваме за слободата.